3D киното во Битола и во овие празнични денови, кога сите се послободни и имаат повеќе време да погледнат по некој добар филм, продолжува со богатата понуда. Веќе првата проекција во 2017 година, која беше синоќа, привлече голем број на посетители, а вечерва љубителите на филмот ќе можат да присуствуваат и на првата премиера за годинава. Веќе од денес, покрај проекциите на Assassin's Creed, имаме премиера на филмот Патници, со ѕвездите Крис Прат и Џенифер Лоренс. Својата премиера во САД ја имаше околу католички Божик. Референците и оценките се навистина одлични. Научна фантастика, интересна, атрактивна за поширока публика и очекувам овој филм да биде навистина убаво посетен од публиката овие празнични денови. Богатата јануарска понуда ќе продолжи и по божикните празници, кога 3D киното продолжува со своите редовни проекции и нови светски премиери, но нема да бидат изоставени ниту најмладите. Радува фактот што овој јануари, за разлика од изминатиот, е многу побогат со филмски наслови кои што се очекувани, така да до крајот на месецот ќе имаме и најнови продолженија на две франшизи, тоа е Triple X, Враќањето на Ксендер Кейџ со Вин Дизел во главната улога и Притаено зло или Resident Evil, финалното поглавје со Мила Јововиќ во насловната ролја, и тие се два филма кои што очекуваме да побудат голем интерес до крајот на месец јануари. За веќе во февруари, пред се за женската популација, доаѓа новото продолжение на 50 нијанси сиво, филм кој што пред две години навистина предизвика огромен интерес кај публиката. Покрај светските блокбастери, битолското кино не ги заборава ниту европските филмови, кои минатата година беа доста посетени. Со оглед на посетеноста веќе од првата проекција, од 3D киното очекуваат и годинава бројката на посетители да се движи околу 40.000.